Со една позната реченица одамна во новинарството, дека што повеќе аргументи и факти има дека ние треба да ги продолжиме преговорите, толку полошо по аргументите. Значи, отпорот е многу голем и темата, главната тема во последните денови енормно се зголемува на друг план. Значи, едно тешко прашање во Македонија кое е присутно преку 30 години околу организираниот криминал и корупцијата се наметнува како пандан на оваа важна тема, иако сите знаеме дека ако почнат преговорите, токму владењето на правото, организираниот криминал и корупцијата се една од најважните теми кои треба да се решават без оглед кој ќе биде на власт. Ако ние не ги направиме сега уставните промени, тоа е познато, тоа ни го кажуваат сите, тоа го знаеме и ние овде, дека нема тоа да продолжи брзо со промена на власта, туку ќе трае многу подолго и ќе изгубиме еден значаен чекор, за кој сите овде страхуваме дека ако, дај Боже да заврши војната во Украина, но ако заврши, тоа нема да биде добра вест ако Македонија не ги продолжи сега преговорите. Тоа значи дека Европа и Америка ќе бидат главно концентрирани на влезот на Украина и евентуално на Молдавија во Европска Унија. Тоа нас не става уште едно најмалку десетина години. Она што сега сакам да го кажам е дека од аспект на медиумите и од аспект на владата треба да се промени наративот на запознавање на јавноста со проблемите. Значи, не треба да се оди на тоа колку се важни сега уставните промени, туку еден огромен дел од јавност, дури од лажните анкети, се гледа дека не дава одговор или е воздржан, или не прифаќа некакво изјаснување во врска со изборите. Значи, над 40-50%. Значи, обраќањето треба да се насочи кон нив. Во која смисла? Кои се придобивките од Европска Унија и што ние ќе изгубиме или ќе добиеме ако побрзо влеземе? Тоа е, мислиме дека го знаат луѓето, не го знаат. Затоа што придобивките не се само да го замислуваме, Европа да ја замислуваме како еден голем банкомат кој ќе ни дава пари. Од тоа малку ќе почекаме да видиме што е, како е. Туку е многу повеќе од тоа прифаќањето на европските вредности во еден долг процес. И што ние од тоа? Што ќе се промени ако ги направиме реформите? Кои се тие реформи? Тие бенчмаркови што ги викаат или поглавија, без едно како се викаат, како тоа ќе го изведеме и што од тоа ќе добие? Во образованието. Дали нашите деца ќе можат равноправно да учествуваат на факултетите во западните земји, на државните универзитети? Дали можеме да добиеме подобри насоки во тој дел на образованието, во земјоделието, да не набројувам? Значи, има многу работи кои конкретно треба да се пишуват што добиваме и што губиме. Тоа е едниот дел. А вториот дел е многу, за мене многу важен исто, кој ќе трае веројатно повеќе, бидејќи години тој го испуштивме, запознавањето на европската јавност со Македонија. Значи, еден од најголемите ограничувачки фактори на европските лидери е нивната јавност. За Западен Балкан е многу лоша сликата. Особено и за Македонија. Дури полоша е сликата од некои блискоисточни азиски земји, од Блискиот Исток, што ги има, да речеме, во Франција, во Германија. Таа слика, за да се промени во свеста на граѓаните, на обичните граѓани на западноевропските земји, е голема работа и многу тешка и обемна работа на повеќе фактори. Како тоа да се направи? Ако разговараме, а јас често имам контакти со луѓе од надвор, сликата за Западен Балкан и особено за Македонија е убиствата во Марсеј, во Рим, во Виена, во Софија. Тоа уште се учи во школите. Значи, ние една современа македонска држава, место да се подпреме на
културното наследство од праисторијата до денеска, ние се подправме на тоа наследство како национална припадност. И ја направивме таа глупава антикризација, која уште повеќе не втурна во некакви македонишет суштенде, што го викат замрснени работи кои не може да се одмрсат. И тие, за овие работи, ако се постават на маса меѓу партиите да се направи консензус, тој треба да биде јавен и да дознае ова наше граѓанство, што ние губиме, што добиваме, зошто е тоа така, како треба во Европа да се представиме, кој тоа треба да има агенција, има медиум, има се тоа, треба една силна организација која и прилично пари чини и без која ние не можеме, еве Шолц денеска кажува, утре ќе кажат французите она што нас не боли, дека иако научно тоа докажено, не ни треба ни Бугарија, ни Франција, ни Германија, тоа е научно докажено која група на јазици припаѓа македонскиот јазик, која е националната определа на овој народ, која е верската определа, сето тоа го има, меѓутоа еве ни даваат уште сигнали токму заради овие луѓе кои ја блокираат. Значи ние, точно каже и председателот на држава, ние сами сега се блокираме. Значи, блокадите, без разлика што еве Шолц кажал дека не може више билатералните проблеми да бидат пречка за влезство во Европа. Меѓутоа, ние имаме во реформскиот дел, она што сега вечно се карат нашите партии, кои двете по 16 години се на власт, вечно се карат околу проблеми кои не сме ги решили, не сме успеле, значи ќе бидат услов во преговорите. И тогаш јавноста ќе ви гледа кој поуспешен во преговорите. Дали оваа гарнитура на СДСМ и коалиционите партнери решиле неколку прашања од криминалот и корупцијата, од владење на право, или не решиле, или другите. Значи, за да не должам да оставам простори на другите соговорници, идејата ми е насоката на нашата улога медиумска, како и на сите овие разумно мислечки луѓе кои сакаат Македонија да ја видат со европски вредности, треба да се насочи кон овие правци за кои зборував. Мој впечаток е, може би е погрешен, не знам, дека сега ВМРО ДПМН во овој момент е за робеник на климата што тој ја создаде. Значи, и да сака да излегне сега од оваа замка, и ако имаш и такви мали прозорчиња кои се гледа најави дека ќе се гласа за уставните промени, сега е влезен во еден амбиент кога треба тие да ги донесат уставните промени ако победат на изборите. Тогаш пак има една друга реакција во јавноста која ќе се чувствува измамен. Значи, ја да сум во опозиција, во овој случај една тешка одлука, една непопуларна одлука, без оглед колку таа е бенигна и не е страшна, меѓутоа таа веќе во јавноста е создаден амбиент дека е многу непопуларна одлуката за бугарите да влезат во устав. Ја ќе ја препуштам како опозиција таа одлука да ја донесе власт. Бидејќи тоа уште ќе кажам како што кажа Мицотакис, дека договорите не се добри, дека тие се предавство на националните интереси, дека ова, меѓутоа, заради интерес на јавноста, еве сега ги прифаќаме и ние кои ќе дојдеме на власт, ќе ги подобриме овие работи, нити некој ќе ги подобри, нити може да ги подобри, меѓутоа, такво нешто во предизборни кампањи се кажува. Сега ВМРО и тој прозор го затвори и мислам, не знам како ќе искочи од овие тврди ставови кои секој ден ги заговара и на крајот на краиштата е и да ги добие. Иако мислам дека власта, ако не се изгласа, ќе оди на редовни избори. Евентуално, ако е таков лош резултатот, може и да се поднесе оставка, да се даде оставка и ВМРО да видиме што ќе прави во наредниот период со уставните промени. Ќе мора да ги донесе, меѓутоа, може Европа да ги замрзне преговорите, може да дојде од таму еден одговор многу негативен, неочекуван, како што гледаме, да на крајот на криштата да дигнат раце од нас и да кажат, добро, оставија се овие ваши, овај, се дадени сите услови сами да одлучувате, еве, не одлучивте сами. Така да ја не ја знам реакцијата на Европа, меѓутоа сигурно нема да биде пријатна или ќе биде со одложено дејство. Значи, пак е губено. Значи, факторот време
стана најскапата работа во овие евроинтеграции. Ние тоа не го гледаме. Често дури се заговора, добро бе, не мора толку да брзаме. Што па сега ќе брзаме? Не е брзање. Ние го изгубивме овај. Еве сега ги читаме понудите што сме ги имале со Горна Македонија. Пред 15 години, човече, да бидеме членка и пред Хрватска во Европска Унија. Па рачунали некој што ние сме изгубиле во овие 15 години? Второто што го кажувам, па, луѓето што се под 50 години или 50 на години, тие немаат некаков бенефит и интерес од овие, не знам, промени, освен бенефитот за своите деца, за своите генерации. Тоа мисли ли некој? Луѓето мислат дека исто ќе живеат. Ако ние го испуштиме и оваа, сите други, не знам, па нема да живеат исто. Пензијата може ќе му дое на пола, вредност. Може ќе му дојат примањата, може ќе имаме нови отпуштања од работа. Најголемиот трговски партнер е Европската Унија. Дали мислат они дека тоа нема ништо да се смени ако ние, ако целиот круг околу нас оди напред, а ние останеме на едно место? Тие работи треба да се кажат. Ова што го каже колегата за ние немаме друга алтернатива. Ја го употребувам зборот, ние немаме подобра алтернатива од Европска Унија. Алтернативи веќе некои заговарат, не знам, со Русија, со Исток, не знам, други некои алтернативи, а тие луѓе што тоа го кажуваат, поима немаат што е тоа. И какви се тоа? Дури имаме овој уште луѓе што викаат да прогласиме неутралност. Чекај, каква неутралност? За да ај што влегнавме у НАТО, еве и да не сме влезени, за да прогласиш неутралност, не можеш сам. Треба сите други земји да прифатат дека ти си неутрална земја. Као Швајцарија, ќе станеме кој Швајцарија. Швајцарија има 10 бренда што носат стотици милиарди годишно. Не за неј треба нити Европска Унија, нити треба некаков сојуз, нити треба НАТО, не треба ништо. Меѓутоа, она е таму присутна. Не, она е таму присутна. Ма човече, тоа е све таму присутно. И сега ние овај, уште се убедуваме дали треба или не треба уставни узми. Тоа треба да го сибнеме од дневен ред. Нека се убедува ВМРО дали треба или не треба, дали тие ќе ги донесат или ќе ги донесат или сегашната влада ќе ги донесе, односно сегашниот состав на парламентот. Се знае како се прави тоа на гласање. Неколку претеници ќе дадат глас, ќе се дигне 2-3 дена галама, ќе продолжат уставните промени, ова преговори со ќе продолжат преговорите со Европа. Е, сега ќе видиме на мака како се познаваат јунаците во наредните 10 години или оној што ќе се случи, или оној глупав каже услов што го поставува ВМРО да важат овај уставните промени кои ќе влеземе во Европска Унија. Па кога ќе влеземе во Европска? За 7, за 10, за 12 години? И кој од овие владеечки гарнитури после 12 години ќе биде на позиција да каже дали може или не може? И второ, прогласувањето, она, бидејќи ја по образование сум историчар, иако професијата ми е новинарска, има една работа, никој не може да прогласи крај на историјата. Ако ние денес сме направиле некои оставки, колку и да се тие болни и тешки, тоа дали значи дека научниците и професорите по историја и луѓето што се испражуваат историја ќе престанат да се бават со тие проблеми? Дали тоа ќе значи дека ние нема веќе да истражуваме? Па 90% од сите архиви ни се недостапни. Кој знае што уште ние се ќе најдеме во тие? Па дали тие идни генерации ќе се занимаваат на овој начин идеолошки како што ние се занимаваме и целиот Балкан со историја или ќе се занимаваат со историја како што треба да биде со фактографијата? Значи, тоа се процеси долги кои треба Македонија дефинитивно да ги започне во својот циклус на европеизација, не членство. Значи, има разлика меѓу членството во Европска Унија, тоа може да биде и за 7 и за 10 години, ако сакаме и ако запнеме, а европеизацијата, како и во Бугарија, и во Румунија, и во Полска, ќе трае над 100 години. Тоа е веќе нешто, тоа е веќе сосема друг од тие од Бугарин или од Балканец да направиш европјанин. Тоа е еден тежок процес кој ќе трае, Бога ми, може и повеќе од 100 години. Значи, тука треба да се концентрираме. Она што за мене најважно за да се исполнат барањата на
да речем така условно, на власта и на опозицијата и на граѓаните на Македонија пред се, е и уставни промени и избори. Мислам, дури политички е недобро за ВМРО да влезе во власт, ако веќе се сигурни, како што кажува, дека ќе победат. Единствено, тоа потреба за контрола на изборите. Може да им треба некоја позиција да има таму. Значи, ако се договорат, се постигне консензус. За... Тоа е стара идеја, што знае. Не, знам. Ако се постигне консензус за уставни промени и за избори, тогаш мислам дека е се решено. Освен, уште една работа, која ја направија сите земји членки, кандидати за членство, консензус за преговорите. Тоа е дури поважно, може би, ако се донесат уставните промени од се друго. Што значи тој консензус? Бидејќи периодот ќе биде долг на преговори, тоа значи дека по сегашни консталации на политичките состојби во Македонија и партиските, дека и ВМРО и СДСМ веројатно ќе бидат уште долго и во власт. Или во значајни во опозиција. Значи, утре може и СДСМ да гласа против уставни промени. Може да искочат да кажат, знаете што, овие устави сега што се ставени се полоши од нашите, што ги имавме ние. Тоа никој не може да го каже. Затоа викам дека треба да се постигне консензус дека европските прашања, што ќе бидат исто така тешки и многу болни, и во земјоделието, и во образованието, и во ова што го кажуваме, корупција, криминал, ќе се бара, па не мора Бугарија, Холандија, Данска, Белгија, ќе ни стават овој вето. Земете, еден пример ќе кажем, во Данска, која е најнекорумпираната земја во светот, колку луѓе се осудени и лежат затвор за корупција? Повеќе неколку Македонија. Значи, нешто многу гнило има во тој дел. Ма тоа е првата точка од преговорите. Првата точка од преговорите, која сите ќе ни стават вето. Значи, да се договориме, сега има корупција и организиран криминал и злоупотреби на позиции и све, меѓутоа, која е тоа ниво? Дали тоа е ниво кое може да го поднесе или е ниво кај што се подјадува субстанцата на државата? И тоа треба да го договорат партиите, дека нема да прават пречки во реализација на реформите. Значи, нема да ги користат за кампањи своји партиски тоа што ќе се случи. Друг пример, ако се утре каже дека овие сорти на гројзе од 200.000 ектари што ги има Македонија, треба да се искорнат, да се дадат други сорти, тоа, знаете каква лавина ќе предизвика. Се сеќавате дека не можеле да се колат прасиња, не можеле да се прават, не може да се пече ракија, па се пуштаат така. Ние скоро објавивме една сериозна анализа што би било со Хрватска да не влезеше во Европска унија. Многу интересна работа. Луѓето се погрижили да истражат до крај што значи тоа и видовме дека најдобро функционираат државите кога се во преговори, ако има консензус за европските прашања. И второ, што мене ми изненади, тој морков истап, што е присутен за време на преговорите, значи, или ова ќе го направите, и огромни суми на постот на пелеше 240-250 милиони долари, не знам што, све инфраструктура, све што е помогнато од Европа, и на крај заклучокот, кога влегнавме во Европска унија, морковот и стапот ги снема во таа линија и сега со овие резултати, сега што ги имаме, не би можеле да влеземе во Европската унија. Кој се озвенцава? Да. Значи, нас ни треба сега многу луѓе, многу експерти, личности, што овие работи ги знаат, да дојдат да работат овде во Македонија, нешто и ние знаеме од долгиот процес. Имаме луѓе, меѓутоа тие луѓе исто така отидоа надвор. Во другите кандидати земји членки се поканети таму да работат. Значи, тоа треба да се постигне за да можеме ние, добра е климата во Европската унија во овој момент за Македонија, и они сватија колкави неправди ни направија и се што ни направија во тој процес, е сега е редот на нас.
Сега е редот на нас да кажеме ова, ова и ова ќе оправим. Само уште една дигресија ќе кажам околу јазикот нешто, македонскиот јазик, да ќе кажа Миро во... Ако го трнеме тоа што пишува во Уставот за службените јазици за Македонија и во Обединетите нации, како член. За мене многу исклучително важно е, како човек и од друга националност и образование и се, исклучително важно е кодот. Кодот на комуникација во Македонија. Значи, кога зборуваат турчин и албанец, за да се разберат, тие зборуваат на македонски јазик. Кога зборуваат ром и србин, зборуваат на македонски јазик. Кога зборуваат, не знам, турчин и македонец, зборуваат на македонски јазик. Во народот, кодот на комуникацијата е македонскиот јазик. И тоа е главната поента која ние за да... Па да, исто, да. Бугарин и македонец, како ќе зборуваат? Ја еве сега колку и да се трудам, гледам емисии овие информативни на бугарски, ги гледам. Пола и повеќе не разбирам. Значи, не е тоа дека тоа е... Дека, различни се тоа сема тие јазици. Хрватски, српски, викавме дека е исто. Видите, сега земете една книга, читајте, ќе видите дека не е исто. Да. Башка бевме полиглоти, знаевме српски, црногорски, хрватски. Сега младите не ги знаат тие јазици. Меѓутоа, да не должиме да кажам дека... Да заклучам, да, оптимизум, дека на крај мора да има некакво решение, би било трагично, трагично да го испуштиме и овој воз, и дека опозицијата веќе треба да се тера медиумски на колосек, дали се за промени уставни или не се, а не овај криминал, корупција, тоа ќе се решава и без тоа не можеме да влеземе во Европска унија. Тука целата медиумска сила треба да се насочи на тоа. А дали ќе влезат во некоја поширока влада или нема, они треба партиски да се проценат дали тоа им ќе им донесе поени или нема да им донесе поени. Мислам дека е небитно прашањето ако двете се одлучат. Уставни промени и брзи избори после уставните промени.